Виенски валцер, смиреност и умереност во сѐ. Ова е формулата за да се доживее 100 години и повеќе од тоа. Децидни се денеска браќата Насковија од штипската населба Караорман. Симеон со своите 104 и Ристо со 100 години. Утрево го пречекаа градоначалникот Иван Јорданов, кој им донесе новогодишни подароци и честитки за здравје и мирен живот. За помалиот Ристо, ова е секојдневното мени за еден 100-годишник. Пиво слабо пиеме. Само јадење јадеме, млеко, буреци, ова, оно и така. Импресиониран од животниот век на дедо Ристо, Јорданов со следниве впечатоци и честитки. Чест е да се посети дедо Ристо, најстариот штипјанец во општина Штип, едно позитивно искуство и ја користам оваа прилика, еве, да посакам многу здравје, берекет, среќа во престојната 2023 година, развој на општина Штип. За разлика од зборлестиот Ристо, 104-годишниот Симеон, инаку 4 години постар од својот брат, поради болеста не зборуваше многу. Во тоа помош имаше од неговиот син, 76-годишниот Крумен Насков. Добар ден, дедо Симо. Тоа е градоначалникот. Да сте живи и здрави. Чест ми е да имам можност да ве запознаам како најстар штипјанец и да ви честитам Нова година. Честитам Новата година. Нека честитам. Нека. Да сте живи и здрави. Аха. Нема да ве вознемируваме, само да ве посетиме, да ви посакаме добро здравје, да ви оставиме еден скромен поклон, да сте живи и здрави и чест ни е што имаме можност да ве запознаеме како најстар штипјанец. Разбрале сега што ти вика? Да дојде да те посети како најстар оти си. Колку години има, кажи му? Колку години имаш? Колку години имате? 104. 104. Пластичната фолија во која до пред една година работел Симеон е еден од изворите за виталноста на денешните домаќини, кои вкупно имаат над два века живот. Работата ги одржала во животна кондиција, тврдат нивните најблиски. Си посакуваат оваа Нова година да биде уште една црта во нивниот живот.